Проблем во Министерство за финансии најодговорно тврдам дека нема. Еве, ако некој мисли дека има, го повикувам Државниот завод за ревизија веднаш да влезе во Министерството, веднаш. После оваа дискусија, веднаш да дојдат и да видат дали во системот стојат налози за мој ДДВ. Технички е проблемот. Повторувам дека нема задоцнување во повратот на ДДВ, освен таму каде што има дополнителни проверки во Управата за јавни приходи. Сепак пари немало. Собранието усвои одлука за прераспределба на 12,5 милиарди денари за пензии, што рековме дека ќе нема пари за декември, породилно, што рековме дека доцнат, и изградба на коридорите 8 и 10Д. Значи, до сега, до овој момент, немало пари. Значи, практично, пензискиот фонд е до толку празен да нема пари да испрати декемвриска пензија. Социјално, немало пари, морале, значи, да реалоцираат пари за породилно. Бехтел и НК? Еве ти ги Бехтел и НК. Сега дури ќе им пуштат пари. Собранието попладнево со 60 гласа за и 9 против ја донесе одлуката за прераспределба на средства помеѓу буџетските корисници на централната власт и фондовите. Со оваа одлука се врши алокација на 12,5 милиарди денари во рамки на веќе утврдениот буџетски дефицит. Со одлуката се обезбедуваат потребните финансиски средства за трансфери кон ПИОМ и Фондот за здравствено осигурување за законски обврски, вклучително исплата на пензии, придонеси на здравствено осигурување, на лица без осигурување и надоместок на плата за време на породилно отсуство. Исто така, рече дека се обезбедени средства за поврат на придонеси за вработени во заштитните друштва и за исплата на социјални надоместоци на најранливите категории граѓани.